За Лего започна во Данска, кога столарот Оле Кирк Кристијансен, кому откако до темел му изгоре работилницата во 1224 година, реши да почне сѐ одново. Во 1930-та, кога Данска ја зафати големата светска економска депресија, нарачките се намалија, а Кристијансен и неговото семејство се бореа за да преживеат. Тогаш Кристијансен реши да започне со производство на помали предмети, кои секој може да си ги дозволи, и почна да произведува скали, даски за пеглање, столици и мали играчки, на кои во иднина целосно ќе им се посвети. По 15 години Кристијансен ја откри пластиката како идеален материјал за производство на играчки и ја купи првата машина за вбризгување пластика во Данска. Во 1949 година тој разви прототип од Лего коцките, кои до ден денес се основата за целата Лего игра и систем за градење. Денеска Лего е петтата најголема фабрика за играчки производител во светот, во смисла на продажба, кои се продаваат во 130 земји во светот и има преку 4500 вработени. Осмели се, направи го првиот чекор.